Тука веше многу близко. Иди кајде, директно ме сечи не иде. Ида ти ебо. Гле како големо е, брат. И ова кога паѓа се, брат. Ама го биде големо. Да, човек што лета, бе. Ида ти, биде го со три такви е, брат. Сега се гаси по гаса. Еј го, нема бе, брат. Не бе со три такви е да ти имам као да... Абе, големо беше го, биде да ќе ми се чинат така. Да, големо беше. Долго го снема. Еле го паѓа го гледам. Не бе го нема. Кој паѓа? Гледам. Тидо бе. Не бе го снема. Гледам бе паѓа. Каде бе бе. Како паѓа не гледа бе. Гледам бе паѓа. После више од тидо. После моќа. Еле го бе кај оджак од сега се паѓа. Оджак од сега се паѓа, ама не паѓа на тја. Со време држиш со висина. Паѓа го. Се клади ме еле го гледа го дека паѓа. Абе оди кој гледа го. Паѓа го. Не паѓа бе. Да, бе, отиде ене. Паѓа бе. Не, бе, брат, не паѓа бе.